Шест ученички од основни училишта од Крижевци, зимскиот распуст го поминуваат во спортско-рекреативниот центар Пониква на Осоговските планини. Гостите на Пониква, всушност, се на успешните ученици од основните училишта од Крижевци. Зимувањето на хрватските ученици е бесплатно и овозможено од Обштина Кочани, а тоа е резултат на соработката на двете збратимени обштини. Станува збор за возвратна посета, која што се реализира по летувањето што беше овозможено за учениците на генерацијата од Кочани на ПАК Република Хрватска. На гостите од Крижевци, зимувалиштето на Пониква им остави лубав печаток, а снежната покривка им донела дополнително уживање и забава. Шестдневниот престој на учениците им завршува во петок.